But first of all, I expect to enjoy a lot, to enjoy a lot with the staff, with the players, and to have good feelings. And of course, we would like to give our best to bring here our idea, our philosophy. We want to play a good football, a good football style, and of course, we try to do our best to win as much as. No, no, now we have two new players, Naumcheski and Cissé, but they are not my players, they are our players, because with the sportive director and the president, we are working together to buy some new players for the team. Yes, we watch a lot of games of last season, and we saw that the level is a good level, and there are a lot of good teams. We are so young, very young, with a lot of young players, but I like it. I know that the most important thing now is to help them to grow, to improve, and then we will see what we can do. But of course, we have a lot of respect for other teams, but we think that we can have our satisfaction in the league. I think it's important because the youth sector here in Brera Strumica Academia Pandev is so good. Also today we have a lot of under 18 and under 19 players with us for the first trainings, and so we would like to know them and to involve them with the first team. Стојков, со нов стручен штаб ги започнавте официјално подготовките за новата првенствена сезона. Валите е новиот стратег, кои се другите луѓе кои што доаѓаат во стручниот штаб? Нови засилувања има ли освен Наумчески и како се планира во наредниот сезон да се реализираат тие подготовки? Така, денеска почнуваме со подготовки, се спремаме 10 дена тука во Струмица, па потоа се бидуваме во Банско 12 дена на подготовки на пријателски утакмици. Стручниот штаб е од Италија, прв тренер, помошен тренер и тренер на голмани. Така да се надевам дека ќе донесат нешто ново тука во Струмица, во Македонија. Знаеме дека италијанскиве тренери се доста познати и по тактика, дефанзива, али тренерот што го донесовме е доста искусен, млади категории, мислам, има работено само и ова му е прва авантура во прва лига и со прва екипа. Помошниот тренер има работено со Де Дзерби во Шахтор, така да ќе има добра соработка со него и се надевам дека ќе играме пред се, како што кажа и пред тоа на состанокот, ќе играме добар фудбал, атрактивен фудбал и фудбал за око и за навивачите, а и нормално и за резултати за кај нас. Значи имаме нови играчи, двајца, едниот е штопер, македонски играч, другиот е сенегалец што има играно во Италија, во Авецано, и очекуваме да донесеме уште три играчи на три позиции да се засилиме за следната сезона. Дали во првиот состав на Академија Пандев Брера Струмица ќе бидат и младинските и фудбалери на клубот? Секако, затоа што сега доста играчи има млади приклучени во првиот тим и од ланската сезона има доста млади играчи, така да секако рачунаме на нашиве млади играчи. Нормално ќе треба овие три играчи што ќе ги донесеме да бидат малце поискусни и да споиме искуство и младост и да направиме стварно добра екипа за следна сезона. На кои се позиции се новите засилувања ги пикирате? Тие што дојдоа е крилен напаѓач, другиот е дефанзивец, штопер, и очекуваме да земеме уште еден најистурен напаѓач во везна линија и уште еден штопер. Да. Каде ја гледате Брера Струмица во новата сезона? Па со нов стручен штаб, со нови играчи, мислам дека до пето, горе на табелава, сега да не кажам место, али горе на табелава, да видиме како ќе бидат првите 6 месеци, првата година, па после ќе планираме за понатаму. Мислам дека ќе имаме позитивни резултати.